Добро дојавте во За или против, јас сум Лјупчо Светановски, мој денешен гостине е Миле Левков, пратеник, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Добре дојде. Благодарам на поканата, добро е најдов. Миле, секоја нова анкета е се полоша и полоша за вас. Та, буквално кажано, на тренд на оваа гарнитура која што е во слободен пат, покажува секоја можна анкета дека паѓаат се по и по Последната направена за потребите на мрата од страна на ИПС и тоа за периодот од март, вели дека цели 74,18 од граѓаните во изборната единица 4, а во изборната единица 3 само 66,7 сметаат дека оваа власт треба да се смени. Попре во три четвртини од граѓаните го кажале тоа. Ти изненадувај факт, се и подоводат. Апсолутно, ако се погледнат бројките и во, од анкетите, од мерењата, меѓуто и од поранешните мерења, евидентно е дека граѓаните во Македонија смета дека државата се движи во погрешна насока. Прашањето е како ги доживуваат анкетите овие од власт. Затоа што А, анкетите практично представуваат една алатка со која политичарите можат да се информираат за кое јавното мислење. Што представува анкетата практично е можеме да го да го оцениме мислењето на другиот по многу различни фактори по однесувањето по Facebook статус и по него изјави. Меѓутоа најлесно е нели директно да го прашаме и токму тоа се анкетите кога директно ги прашуваме наместо да го користат тоа како индикатор каде се движат, видовме дека тоа создаде дополнителна нервоза и беше една од причините зашто предходниот премиер, председателот на социјалдемократите ги нападна медиумите се сеќавате како так. се обраќаше дека ќе квицкале по подруми. По по како тие изјави за квицкање ова последната анкета доаѓа посем изјавата за квицкање по подруми, што ќе видиме дека се зголемил на бројот кој што смета дека државата оди во погрешна насока. Што направил? Само ја усложнил ситуацијата, затоа што и политиката, и право има две страни, едната императивната, другата е индикативната. Индикативната е кога треба да мерите индикативно онака како што е, а императивната кога нели вие нешто наложувате, односно градите политики, крирате политики или крирате ветување. За да можете да крирате ветување, вие морате да имате со одветни податоци од индикативната страна. Она што го укажуваат анкетите со овој број, укажува само на една работа, дека ова политичка власт, ова политичка елита со овие луѓе од страна на СДСМ и ДУИ, може да направат само едно, а тоа никош повеќе да не конкурираат за вршење на јавни функции, затоа што не се добре доедини, неги не ги сакаат граѓаните и очигледно е дека е вода државата од еден во нов пораз, и тоа така и го и е сватено кај граѓаните односно дека одиме во погрешна насока ако ги водите лујето во погрешна насока најмалку што можете да направите е да се извините и да оставите државата да ја водат некој кој што знае тоа како се прави За само еден месец, од февруари до март, разликата, еве конкретно во четворка, е 5 на надовна линија за власта од 69 што смета дека не треба да, дека треба да се смени сега имаме 74,8%. На што мислиш дека се должи овој огромен процент 5% за само еден месец? Дали доближувањето на изборите ги олабавува буквално граѓаните па си ја кажуваат она работа како што треба вистината, знаејќи дека и гледајќи дека оваа гарнитура која што е на власт паѓа, па не се плашат веќе од нив и кажуваат, или пак власта се повеќе и повеќе и повеќе се заглавува за тоа што за овој еден месец испадна пасошите и личните исправи во државата, испадна еден куп афери, секој дневно буквално испаѓа по нешто, па не гасната централа 50 милиони, па не купувале хеликоптери, па пане... значи постојано секој ден имаш нова и нова афера која што не им помага баш на овие од вас. Или па народот се опушта, можеби, гледајќи дека нели дефинитивно ќе паднат од вас, па си ја кажуваат вистината која што можеби и на кој биа ја Дефинитивно е комбинација од повеќе фактори. Во самите анкети постоја една графа кај граѓани кои што кога се поставуваат овие прашања фигурира дека не сака да одговори, не сака или не, не знае или не сака да даде одговор. Ако забележиме во еден месец значајно е намалени бројот на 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 граѓани кои што дале одговор, односно се воздржале од, од од давање на одговор или дали одговор дека јавна и државна дека, администрација. Што само кажува дека е вистина она која што оговоревме говоревме цело време дека предстојните пред двојни избори се време за мобилизација. Кога имате значено намалување на бројот на граѓани кои што се воздржуваат од од одговор, е, евидентно е дека граѓаните се мобилизираат на еден или на друг начин се воздржуваат од онаа како не знам како да, ја, да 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 ја да ја наречам политичка неутралност и заземаат став заземаат страна меѓутоа и онака, како што најавивме клучно е новиот предстојни избори секој да заземе страна тоа да ја заземе вистинската страна, затоа што вака како што се раководи државата, одејќи се и по сите а, а, параметри, без разлика во кој сектор гледаме, дали се чисто економски параметри или се параметри во здравство, во образование, во странски директни инвестиции, на вистина не се движиме во, во, во правилна насока, а она што се случи за жал со пасошите и со скандалите, во онкологија големите би рекол скандали кои што ја потреште ова власт се само еден доказ за нехуманиот однос кон граѓаните кои што си го имаме кои што за жал го имаат во во сопствената држава. Наспроти розовите очила на власта коа што се обидува да му ги наметне на народот, нели? Во последната анкета во изборната единица тројка, изборната единица 4, над 60% од граѓаните сметаат дека животот е полош или многу полош од лани. И тоа не е случајно. Не им поминуваат овие приказни за нели подобар живот, зголемена плата и што веќе не. Ако ги погледнете нивните изјави, говорот на телото, начинот на кој што се обраќаат комуникацијата, а, во самата коалиција комуникацијата со новинарите евидентно е дека секој ден се понервозни. Знаат тие што ги очекува и знаат она што, што им а, предстои, знаат дека ќе бидат поразени, дека ќе има пораз како што до сега не се случил на, на ни една власт. Практично ќе ги снајде а, еден огромен потоп и, река од народ и тоа ќе и дойде заслужено. Жално е, барем во овие последни моменти, што не се обидува да ја признаат грешката, баре малку со спортски жаргон да, да, да се изразиме да ја да нагазат топката, да не ни приредуваат секојдневно нови порази, да не ни приредуваат секојдневно нови задолжувања. Се замислете, техничкиот пример кој што добива функција по, по, по сила на закони, кој што има само едни единствен улога, тоа е спроведување на избори, спроведување на фери демократски избори, секојдневно ние задолжува држава. И од кога е тој пример, ние сме дополнително задолжени за 230, 240 или 250 а, милиони евра и секојдневно сме сведоци на некои, би рекол, сомнителни тендери, некои сомнителни јавни набавки. Време е да се откажат од от тоа, да влеземе во еден процес каде што ќе можеме да да практично народот да избере кои се оние кои што сака да, да го водат. Ова е за прв пат МТВ го прави намерно во фази се е тоа. Е, минатиот месец беше за минатиот месец, сега е втората фаза која што следува со анкетите. Има континуитет. Тука го согледуваме и моментот на оној слободен пат на власта се зголемува бројот нели, на луѓето кои што смета да треба, дека треба да се смени и слично. Но, првичната реакција на првата фаза на Ковачевски, ти добро ја кажа, значи беше ќе цвикаме, квицаме, како го кажа, многу чуден. Паника, Борси, паника, што е паника, затоа што... Очекуваш повторно сега да излезе и повтората фаза и да рече дека медиумите и анкетарите се виновни, бидејќи најчесто во нивното до сегашно седумгодишно водење единствен континуитет беше виновна е опозицијата, виновна е короната, виновен е народот, е сега анкетарите, медиумите, постојано некој им е виновен. Кога зборуваме за виновници, секојаш во една економија, економистите ќе кажат ендогени, екзогени фактори, односно внатрешни фактори, надворешни фактори што е карактеристично кога влада од самиот свој почеток, секојаш се овинуваат на дворешни фактори, секојаш станува збор за светски кризи, секојаш станува за тешки времења збор, секојаш станува збор за предизвици. Меѓутоа, затоа и се бират политичарите, затоа и постојат институциите за да можат да се справат со овие, со овие предизвици. Затоа на крајот на денот граѓаните ги платиат своите давачки кон државата за да ви обезбедат безбедно, за да ви обезбедат образование, да ви обезбедат здравство. Доколку би била ситуацијата идеална, не би имало а, потреба од државни институции. Они е сега кои се избрани за да и служат на народ, за да а, одреден дел од својот дел округ на работа, зависно нели во кое министерство се, видовме дека се занимава само со една работа. Тоа е како да се одржи на власт коалицијата на СДСМ и ДУИ. Една важна работа за анкетите, иако често кога ќе дојдат пред избори разговараме за анкети, па некој би помислил дека анкетите се обидуваат политичките субјекти или политичарите или поединците да ги искористат во, во политички цели. Ниту една анкета не се користи за да ти го промени мислењето. Например, ако си веган, не јадеш месо, ниту една анкета у која што ќе се покаже дека 98% од луѓето конзумираат месо нема да влие на твоето на твоето И обратно, определување. Така, да. ако јадам месо. Или ако ако Мен јадете минус. месо е денеска ќе читате анкета да, на пример дека дека веганите дека да... се поголеме бројот на луѓе кои што се вегани кои што тоа на вас То, нема да ви значи ништо, меѓутоа ќе ќе ви значи пример ако так. се занимавате со тој бизнис барем ќе знаете каква храна да припремате во иднина. Затоа велиме дека анкетите имаат индикативен карактер, треба да, да индицираат што е оно што го сака народ. Меѓутоа, вака дадени анкети со овие бројки ви кажуваат само една работа. Тргнете се од политика и никогаш повеќе да не се враќате во политика. За жал, Ковачевски тоа не сака да го призна и затоа ги напаѓа кој? оние кои што им ги принесуваат анкетите на, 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 на граѓаните и затоа беа нападнати новинарите. Еден месец подоцна од тој напад, податоците на анкетите се уште помалку. Од друг од... истражувачки центар, друг истраж... Ипсос така предходно ипис, е. па два еден беше повторно. Со и се односот, повеќе така. граѓани да. се охрабруваат. Меѓутоа, постојат и други анкети. Ако ги следите анкетите, ќе видите дека практично постојат ни анкети во кои што се мереше довербата кај различни министри тоа е во времето на, на Ковачевски практично луѓето нема доверба во министрите во највисоките okay. оние кои што треба да се дел од извршната власт и треба да бидат дел од државниот сервис кој што нели ќе ги нуди ќе ги нуди услугите дури ако ги погледнете колку и да е мал рейтингот на социјалдемократите, а успеа да го рейтингот, сепак е неколку кратно поголем од оние кои што се представуваат како највисоко раководство на на на, на СДСМ. Практично луѓето кои што се дрзнуваат јавно да да ја критикуваат јавноста, да се дрзнуваат да ги критикуваат медиумите, се дрзнуваат да ни кажуваат по кој пат сме требало да одиме, како да одиме, практично немаат рейтинг да бидат избрани ниту за председатели на Совет на, на за тоа што ако од 10, 75% ви кажат дека одите во погрешна насока, тоа од 10 се осумује. Од 10 се осумује. Они кои што остануваат едниот од нив, најверојатно е еден од функционерите во власта која ќе земете статистички пример од илјада луѓе кога се јавувате, е најверојатно некој кој што е учесник, учествува и ја спроведува власта. Така да, бројката од 74% кои што ќе ви кажа дека државата оди во погрешна насока, можете да си ја преведете во 100% слободно. Не ни е потребна мисам анкета, доволно е да се отиде во продавници или да се излезе на улица и веднаш ќе гледа расположението на народот во превод да врие. Наспроти тоа пак имаме една вода која што верувам дека живее на Facebook, тоа го гледам по блокадите на сите кои што се жалат кога ќе постираат нешто што е нормално со аргументи, ама антивладено, веднаш е изблокирано и сето тоа. Мислам дека луѓе во живеат таму каде што не треба и немаат допир со реалноста, но затоа пак тие се за Европа. Така е приказката. Вие сте ретроградните за враќање назад, тие биле за Европа. Тоа е мнивниот мувавет во контекстот на гледаме што правам, слушаме што зборувам, не гледаме што правам. Што вели вистината, односно реалноста? Имаме три последователни случаи кои што се во многу краток период. Едниот е директор на СДСМ во Радовиш, кој што пиан напад на полицајци. Имаме екс градоначалник на СРСМ од Петровац кој што го фатија за трговија со ни помалку ни повеќе и производство на оружје и третиот е пред недела и половина кој што е исто екс пријател на Заев личен и градоначалник Боро, го викаат през името, не смееме, ке не тужат, нели, заради цигарите, тој го фатија со трговија, со дрога. Тројца функционери на СДСМ. Не се од највисокиот ешелон, како не се двајца, од нив се градоначалници. Да не ги спомнуваме Димола и компанија, генералните секретари и целата приказка. Ова е реалноста. Ова е Европа, така се оди во Европа, замисли во Европа партија, што градоначалници, генерални секретари и целата компанија, праворангирани функционери, крадат без УСУ, односно прават криминал. Кој во Европа го прашавме, првиот вице-премиер задолжен за европски прашање, кој што беше фатен на, на, на национална на, на една од, од сервисите беше фатен како на партиски настан оди со службено возило кој функционер во европската унија ќе го видите како со службено возило се упатува на на, на партиски настани, односно okay. дава потпис за, за партиски кандидат. Од друга страна, го имате Лјупчо Николовски, како излегува од црна лимузина и арогантно ке им каже председиштето на СДСМ, само немате никакви докази дали имате регистарски таблици, а на имотен лист... Било, прости само што ќе те прекинам, значи, стои дека е изнајмена колата. Кој знаемува кола со возач, зошто не го праша? А на имотен а лист... Колата имаше возач. Да. А на имотен лист имате да. Рено Клио. Така. Истиот тој, кога дели средства од програмата за рурален развој, се подп... затоа што го споменавте Фейсбук, да. а, оди по градовите, се слика со луѓето и се подпишува со повеќе за сите со партиски слогани. Каде во Европа, кажете ми еден да. пример, каде што државни средства, пари од граѓаните се користат за политичка промоција. Односно, тоа се истите луѓе, јас сум говорил, онака како што во времето на транзицијата успеа да ги приватизираат и да ги трансформираат предпријатијата во обштествен капитал, во приватен капитал, прво, ги обезвредни, ако се сетјавате, ги девалвира, ги направи за губари, да. па потоа ги приватизира одредени семејства. Истото ни се случува со процесот на евроинтеграција. Процесот на евроинтеграција како процес во Македонија е целосно девалвиран, понижен, ке ве подсетам на постапката за донесување на закони со европско знаменце кој што треба да биде еден висок правен институт за формално согласување на македонското законодавство со со законодавството на Европската унија. Меѓутоа, кога ќе кажете на на граѓаните европско знаменце тоа служи само за подсмев. Тоа служи так, за скратена Како процедура. Како гледаме заради да, тоа што го Она се сетјавате така, да. на, на она кој што луѓето го имаа за подбив, кога некој сакаше да оди преку и ке речеше јас сум овде само да прашам нешто», сега и во банки и во редице ќе ви кажат јас сум со су европско знаменце». Што направивме? Го девалвиравме процесот на евроинтеграција. Зошто? За да биде приватизирано две, два политички субјекта, едниот се нарекува социјал сојуз, другиот е дуи Демократска Унија за интеграција, кој што го приватизира тој процес. И сега вие, ако сте поддржувачи на СДСМ и дуи, можете да се занимавате со трговија на цигари без бандероли, можете да се занимавате со, со трговија на дрога, можете да се занимавате со разно разни криминали, можете да видите дури и продолжниот кабел од модуларната болница, верувајте ми, вие ќе видите проевропски. И ако се дрзнете да дадете една критика како работите, вие ќе видите сила која што е, не знам, изразите кои што и користат ретроградна, антиевропска и така натаму. На кој начин? Со целостна девалвација, урнисување на процесот, што значи усогласување, односно нашиот пат кон Европа, тоа значи исполнување на копенхагенски критериуми и усогласување со европското законодавство. Наместо тоа што добивме? Добивме закони добивме неказниост и добивме приватизиран процес на евроинтеграција кој што за жал не само службени возила, не само државни пари, туку и самиот процес на евроинтеграција се користи во политички маркетинг. Тоа во една нормална држава не не сме не би смело да биде дозволен. Дали благодарение на нив на корупцијата и на сето ова што не се случува последниве 7 години Паднавме во група со Албанија, тоа е факт, но Албанија и Македонија вчера се одвоја, не ги избриша поглавијата кои што се најбитните поглавја тоа е за правдата и каде што е во едно од поглавијата и македонскиот јазик кој што треба да биде таков како што треба да биде службен јазик за комуникација со Унијата. Оние кои што тврдеа дека го сочуваа јазикот, го зацементираа на Заев таа глупост, нели, идентитетот, еве сега, ништо нити зацементирале, нити направиле атокувањето на експертите, дека ова значи дека нема да бидеме полноправна, туку може би некоја при, придружна членка, тоа го тврди Тилев, кој што со години го работи, на Унијата во трета, втора, пета брзина. Токму таа да. е девалвацијата на процесот на евроинтеграција за која што говоревме. Токму тоа донесување на Македонија да биде на последното место декаปลинка со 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 Албанија, тоа што се наоѓаме и позади и Босна Херцеговина кога станува збор за повици каде што предничевме а, а, да. во во многу нешто Босна нешта. доби денеска датум. доби датум, сето реално, тоа, Босна, не немаме реален датум. сето да, тоа, да, така. сето тоа укажува дека свесно кај нас се девалвира тој процес, се со цел да биде приватизиран, се со цел да биде користен како пиар, како начин на комуникација со јавноста, да не ве потцетува за бројните пресконференции од седиштето на владата каде што говоревме дека или јазикот не е бетон или говоревме дека да сме добиле датум или говоревме дека сме станале членка да не зборуваме за сликите од авион каде што пак, на секој 6 месеци пак, ние, важко, ние да. славевме некој голем напредок кога станува збор а, за унијата да не зборуваме и ден денеска тоа а, тоа трае та приватизација во меѓувреме на надворешен план практично и немаме кој да не Представува затоа што тие луѓе кои што се платени од државни пари да не представуваат, реков ми имаат друга агенда, агендата е како да ги задржат за да сме и дуи да бидат на, на власт. Власта која што треба, како што и ти самиот констатираше, да биде техничка влада која што треба да обезбеди фери демократски избори, во моментов даде, да не речам мито на пишаните медиуми, повторно луп на пари за да нели знаеме како функционираат тие работи, некои пишува добро за нив. Имаме Цаци која што стана тогаш да види сала, но сега дава десетици милиони евра за италианска фирма за хеликоптери, поминала на минатата седница работава. скучуваат договори со грчки фирми за гасни централи, оставајќи 50 милиони евра во мирас, нели за сето тоа. Па, нели беа техничка вада, Ова тука нема ништо техничко. Ова е нормална, функционална вада со легитимитет која што работи. Да, токму тоа го зборуваме на крајот, на истекот, на својот мандат, Како го добивате мандатот, две имате најголем, би рекол, легитимитет и право так. да превземате одредени о одредени проекти, да се задолжувате, да донесувате одлуки кои што се во јавен интерес. Како што истекува мандатот, вие треба да се припремате, зборувам во нормална демократија, со истекот на, на мандатот, вака, како што е со планирани, распишани избори, со дадени датуми, треба да се сконцентрирате на една работа, а тоа е да не се злоупотребуваат институциите дополнително во корист на изборите. Зашто за да не нарушувате довербата на граѓаните во институциите, затоа што еден од факторите колку ви е силна државата е и тоа колку граѓаните имаат доверба во своите институции. Ако вие немате доверба во, во своите институции, тогаш имате сериозен проблем и може би едно од првите работи, првите проблеми со кои што ќе се соочите, би било враќањето на довербата во, во институциите, за жал тие го прават сосем спротивното, гледате со со проекти кои што го споменавте конкретно Митилинеос кој што стигна во во собрание се предвидува огромна државна помош 50 а, милиони евра државна помош а стручњаците од друга страна ќе ви кажат дека со Толка во учество на државата вие е лесно да обезбедите кредитирање така. за таков стратешки енергетски проект практично да биде собственост на сами да на, на, на државата односно сами да го изградиме и да не зависиме од од никого меѓутоа очигледно и тоа граѓаните добро го знаат и анкетите го го, го покажуваат одиме во погрешна насока и секој овој чекор на вистина е чекор кон, кон бездна. Дали сакате буџетска, дали сакате фискална безна за жал со тоа што ги злоупотребуваат основните процеси како што се евроинтеграција, кои што треба да бидат повисоки и да обезбедуваат напредок, создаваат една идеолошка бездна во која што се губи и надежта во државата и во нормалното низино функционирање. Ги дознавме носителите на кандидатите, скоро сите, особено во неголемите коалиции. Твој коментар на, на луѓето кои што се избрани да водат битката на овие парламентарни избори? Одлична екипа која што се очекуваше да настапи. Председателот настапо во, во единица. Го имаме под председателот а, Владо ке каже Кендо во, во двојка. А, јас сум од тројка, кај нас е колегата пратеник и член извршен а, Драган Ковачки. А, во, во четворка, четворка. е исто под претседателот Александар Николовски ова не е ништо ново меѓутоа да. мора да ги споменеме колешката борецот Дафина во во шеска одлична екипа која што ќе треба да донесе што поголем број на пратеници се надевам 60. Петката која ќе да дознаеме. Ши... Па наскоро ќе треба да, да. дознаеме петката, одлична екипа која што ќе треба да донесе голем број на, на пратеници се се надевам за доброто на сите тоа ќе биде 61 пратеник затоа што на тој начин ќе бидеме предмет на што помалку и на што помалку партиски коалициони пазарање, затоа што во минатото видов мерека за жал коалиционите пазарање во Македонија не донесуваат бенефит на народот. Може би на коалициите и оние кои што се пазарат на маса, меѓутоа не на народот. Коментар на противничкиот табор? потрошени кадри кои што ќе треба да го трчат, би рекол, овој казнен, казнен круг. Не имам некој конкретен коментар. Може би е за, за тројката да слушна дека покрај Лјупчо Николовски треба да биде и, и Оливер Спасовски. Спасовски. Не знам од каде Оливер Спасовски, после дебакао, дали го испраќаат во тројката, затоа што целосно се откажани а, од тројката, целосно крена рација од, а, од тројката но тоа се луѓе кои што практично нема ништо ново да и кажат на, на, на македонската јавност кои што се научени на овој начин со државни средства да се рекламираат а, со свои партиски слогани. А, видовме обиди од министерот за земјоделје Лјупчо Николски оди по истокот ветува Ајде ски центар на Пониква пак ја подсетам јавност, истите ветувања ги даваше уште 19 20 дури беа лоцирани средства за почеток на изградба на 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 тој проект меѓутоа подоцна средствата исчезнаа тој најави дека биле потрошени заради енергетската криза така да луѓе кои што нема што да кажат прочитани се граѓаните добро ги знаат добро ги познаваат и нема човек кој што би го дал а, својот глас или би ја дал довербата. Имаме уште многу теми за отворање. Со нас е Миле Левков, ке зборуваме за многу работи, ке зборуваме за феноменот на власта која што тера царна кампања против опозицијата, а тие обратно нешто што нема некоја си логика. Ке зборуваме за председателските кандидати, за економскиот раст кој што е на ниво на статистичка грешка и е еден, а реално значи може да биде и минус еден. Уште многу работи за зборување и коментар. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Се враќаме во за или против мој гости на Миле Левков. Миле, имаме седомте кандидати за председател. Беа 14, но не успеа сите да соберат подписи. 14 кандидати кои што сакаат да се преселат во Вила Воно, а кај еден постои можност после 8 мај да се оцели од Вила Воно, а може би и од државата, ако си стои на зборот, барем нели ти има а, една кампања, зборот е збор, да видиме дали ќе обстојат. Но е, коментар на седомте кандидати кои што моментално се во игра. Па најпрвим коментар на иселувањето, тоа е поразително да имате човек кој што ќе каже дека и тој би се иселил, нели, ако не е председател на државата што кажува само една работа тоа е безусловна љубов кон функцијата место, безусловна љубов кон кон државата за жал во таква политичка реалност живееме ако сериозно се, се земаат резултатите од а, истражувањето од анкетите не би се вратиле како кандидати односно не би барале втор мандат меѓутоа еве бараат втор а, втор мандат бара актуалниот председател, кој е најдобар во демонтирање на самиот себе си. Од друга страна, ние како политичка партија излеговме со а, со професорката Гордана Силјановска Давко за кое што и собиравме подписи видовме во рекорден рок како се создадоа редици огромна поддршка од од народ на вистина прифатен сакан посакуван председател принципиелен мудар кој што го познава правото, го познава уставното право, конечно човек како што е потребен на, на Македонија, кој што ќе знае да ја представува извршната власт, ќе знае да ја представува Македонија и на надворешен, и на а, внатрешен план. И сметам дека а, кога имате вистинско решение, нема, може би нема потреба да се, да се коментираат другите, сметам дека и народот со своите гласови, меѓутоа и ВМРО да помане со својата кандидатура, го избра и кандидатот за председател, меѓутоа и идниот а, председател. Седум кандидати? Дел од нив се за коалициони игри, дел од нив се за да, так. може би да да предизвикаат одредени движења кои што потоа би се а, наплаќале на парламентарните избори. Меѓутоа сметам дека ниту еден од нив не е со целта да ја остварува претседателската функција моја му Токму мисла. така, да седум кандидати, два од нив двајца се реални, да не се лажеме, да. после 25 години во Фелава имам право да си го кажам тоа факте. Останатите двајцата албански кандидати се повеќе за одмерување на силите во албанскиот блок, многу интересно, пата пата се во шеска, тоа многу да. зборува за соодносот меѓу албанската опозиција и власта. Каво во македонскиот блок остануваат пет, значи, петте двајца одат во вториот круг. Знаеме и кои се останатите тројца еве коментар на нив кој на кого ќе му биде спотер да речеме така вели народот да не им збориме пред рака и да не преудицираме, но факт е дека таму се за промоција лична на својата политичка опција која што ќе помогне за вториот круг или пак да му наштетат можеби на некого повеќе да одлијат гласови. <към> па не сметам дека би можело да дојде до одлевање на гласови. Јас еднаш веќе кај ка тебе во амиси, во емисија го говорев тоа, ситуацијата сега ќе ке ќе мора да okay. малце понапред за парламентарните избори, една ситуација во која што немаме повеќе две големи политички партии, туку имаме една голема и сериозна политичка партија, тоа е ВМРО Допомане и неколку а, помали, таа е реалноста, okay. таа истата реалност е и на председателските избори, и самиот Стео Пендаровски ке каже, тој гледате како него споменува првиот круг, го, го скока првиот круг, а, не увајки не победа случайно, во неслучено не. не во вториот круг и тој се надева на коалициони преговори кои имате кандидат кој што не се обраќа изворно кон својот гласач. Затоа што ако се обраќате изворно кон својот гласач, тогаш ќе кажете јас сакам од вас љубчо да ја добијам подршка титаа таа поддршка би била и во прв, и во втор круг. Кога се обраќате дека ќе ја добиете во вториот круг, вие практично со електоратот разговарате преку посредници. Еве ви ги посредниците во тие другите кандидати, односно надешта него е дека од тие би му биле посредници, односно риториката која што ќе се гради делумно јас не очекувам негативна кампања кога станува збор за за прецдеталски избори сепак сметам дека ќе треба да се задржи нивото меѓутоа ќе има одредена доза на критика која што за жал понекогаш истите тие луѓе ја доживуваат како негативна кампања на пример ние деновиве имаме една кампања во која што само го подсетуваме актуелниот председател на државата за негови изјави не користиме а, <към>, најразлични описи, мислења, толкување и така натаму, туку констатираме дека вие не сте ја кажали вистината, затоа што не на дата сте рекле, јас не го познавам францускиот предлог, во друга прилика, неколку месеци подосна, ке кажете, јас заедно со Макрон го работе францускиот предлог. Тоа Не, никаква црна кампања, меѓутоа, тоа е критика за, тие не се макрона и Не се научени да добиваат да добиваат критика. Меѓутоа, она што ќе создаде како критика во во првиот круг, најверојатно Пендаровски, а, односно Социјал-демократскиот сметаат на некакви коалициони преговори, нешто што во изминатите 7 години се докажа не ги уништи институциите, не остави јавен долг од 8,5 милиарди евра, не остави, остави понижени граѓани без пасоши, без документи, без право на, на лечење, здравствена заштита и остави, а, барем од друга страна, сме доволно свесни и барем од друга страна еве дојде крајот на агонијата, па имаме таа истата се број во истата се број во дено и сметам дека председател треба да биде оној кој што искрено му се обраќа на својот електорат и не прави разлика помеѓу прв втор круг и кој што не чека коалициони а коалициони гласови туку изворно му се обраќа на секој еден од нив тоа ќе го слушнете кај професорката и колешка Гордана Силјановска Давкова Ако по утрото денот се познава, ово што кажа, да, факт е дека кандидатите нема да одат во црна кампања, ќе внимаваат на вокабуларот, се пак зборуваме да, за да. може би иден председател секој од нив да биде, нели? Но кампањата на СДСМ во наводници преку нивните медиуми започна многу црно, започна со лажни вести, со Ковачев, фотографии стари кој знае колку години вадени од контекст и сетото, тоа очекуваш да продолжи овој црн тренд како што продолжува и во рамки на парламентарните односно постојано е плукање нешто што го констатиравме на крајот на првиот дел вие во основа е во парламентарните особено терате позитивна кампања најавувате проекти за разлика од вас вас така што треба да се фали со она што го направила и ќе го направи вери, тие се виновни тие се виновни тие се вакви тие се онакви малку еве и Пендаровски пред, при пред, претставувањето во партијата еден час не зборуваше што ќе направи како председател, туку што правите вие зошто сте вакви и такви одмогнувате на државата сите тие работи контра Силјановска и останатото нелогично различен ракурс треба да фатат тие треба да фатат да да се фалат, а вие по логиката на нештата како опозиција 7 години треба да ги напаѓате и црните, малку работиве се уникатни, македонски, ендемски би рекол. Па тие не знаат што друго да направат освен црна кампања, освен напади. Јас реков, Нападот е најдобра ме... одрана, проси, Па не знам постои таа поговорка меѓутоа не знам каде реално би се применила така. дека нападот е најдобро одбран ниту во спортски жаргон ниту во едноставно или напаѓате или сте во во одбрана или имате комбинација од од а, тие две тактики така. меѓутоа она што е важно дека а, имаме претседател на држава кој што е конфузен кој што не ги остварува основните задачи за што е избран, односно да ја представува државата на надворешен и на внатрешен план. Председател, од кој што благодарејќи на медиумите имаме многу најразлични контрадикторни На Например, уште ке ве навратам во неговата кандидатура. Секој од председателите се бори за одредена доза на независно, затоа што морате да се прикажете на електоратот како независен, затоа што председателот по уставниот, по, според уставот добива може би добива дел од извршната власт, меѓутоа тоа е дел од сите три власти затоа што може да ги наблюдува, не конкурира со нив, може да да интервенира така и се меши во судската власт со именување, се меши во законодавната на еден начин затоа што може да се обраќа во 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 собранието, може да, да да, става вето на на одредени закони. Гледате, има една специфична би рекол квази судска кога станува збор за за помилување. Okay. Истиот тој е започнал кариерата со јас и Зоран Заев сме исти потполно исти 102% исти. Па потоа следи една низа на контрадикторни изјави. Па имате тој истиот бугарски политичар кој што го негира постоењето на македонците, има негова изјава на бугарска национална телевизија дека тој ја ужива неговата поддршка. За од другата страна да добиеме една фотографија како се како се сликале и една една низа би рекол обвинување ако ја познавате добро професорката Гордана Силјановска Давкова а тогаш ќе знаете дека во таа прилика така. а, можел да добие само цврсти аргументи, можел да добие само цврстав и да види како изгледа цврстав, меѓутоа тие не знаат да водата аргументирана дебата, тоа го гледате и во собрание, немаме практично дебата, без разлика дали се предлага закон, дали се предлага уставен судија, дали се предлага некоја а, висока функција која што нели се бира во а, во собрание никош, нема дебатон ни кои што ги предлагаат практично и не се во собрание, зошто? Затоа што се бираат на коалициони средби за жал, сите други владата, собранието и судската власт Хај и председателот за жал стана следбеници на коалиционите договори. Онака, како што ќе кажев, Артан Груби, Али Ахмети, Ковачевски, предходно Заев, така и ќе постапуваат институциите. Целосно, целосна приватизација и доминација. Се навикнавме, станувајќи наутро, кога пиеме кафе, нери да слушнеме црна вест или нова афера на власта. Пред неколку дена беше дека имаме минус 843 луѓе во државата во превод. Морталитетот е за 843 поголем од наталитетот во последниот квартал на 2023-та, е од септември до декември. Нели. Вчера излегува веста дека имаме 1 на 100 економски раст, кој што е во рамки на статистичка грешка. Во превод може и да не постои да биде во минус и е 3 до 6, запирка 6 пати, помал од соседните ни земји. Цела оваа приказка води кон црнила, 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 да не зборуваме за пасошите предходно, за сите афери, афери што ги споменавме во минатиот дел на емисијата, се навикнавме на, на вакви црнила, века ни доаѓа најнормално, или? Ако се навратите на да. назад, веќе кога го споминавте економскиот раст, ако се навратите на назад, има студии на Светска банка во која што ќе кажете дека Македонија е трета по најлошиот економски раст другите две држави кои што се полоши од нас се Украина и Белорусија. Да. Едната се наоѓа во војна, другата е непријателска држава и е под, под санкции. Ние сме трети. Ни имаме некаде просечен економски раст од 1 до 1,2%. 2%. Тоа е поразителни, тоа се поразителни бројки. И, и ги слушам а, првиот вице-премиер за Евроинтеграција и зборува за планот за раст и што ќе допринат планот за раст. Планот за раст предвидува економски раст од 7%. Затоа што според конвергентната теорија, ако имаме економски раст од 7%, ќе ни требаат 30 години за да, ја достигнеме, а, е, да го достигнеме просекот на, а, на земјите членки на Европската Унија. 30 години во кои што во секоја една година ќе бележиме економски раст од 7% со ваков економски раст од 1%, не, не, дека сме далеко од Европската Унија, туку не смееме практично ни да разговараме се дека не се реформираме, не пронајдеме каде се не, каде се непродуктивните трошења во оваа влада, затоа што ќе ве потсетам дека во момент кога ќе ја напуштат власта, Ние не знаеме колкав јавен долг им. Во овој момент имаме скоро 8,5 милиарди јавен долг и ти успеа да го дуплираат од она што е направено во изминатите 30 години. Тоа верувам, веќе и граѓаните добро, добро го знаат. Поранешниот прв вице-премиер, исто така извиси пред неколку дена неговата фамозна фабрика за електрични автомобили во Тетово, која што не остана ниту таблата, веќе одамна таблата, е срушена или избледена изчурие и оваа работа, остана а, дали 20 милиони ветени помош државно се исплатени или не, тоа ќе го видиме во следниот период, но тоа, сето што го зборуваме ова во однос на економските дунстери, тоа се луѓе кои што тотално не ја познаваат работата за која што се, нели, ставени да го прават, тоа тоа е, барем дефиницијата на дунстер, тие луѓе одат со кампања дека, особено СДС, Ковачевски вели дека платата ќе ви биде 1000 евра, нели, Просечната плата ќе биде, минималната да ќе биде 40.000, а Пендаровски ќе ме внесам во вториот мандат во Европската Унија, што значи го претрка и Ковачевски, кој што велеше 2030, Пендаровски според ова максимум 2029. Во превод имаме две повторно големи лаги, особено според тоа што го спомнавме со 34-тото и 35-тото поглавје, бришењето од преговорите кои што не враќа многу назад и со преговори кои што не се ни почнати заради Бугарија и Уставот и сето тоа. А Ковачевски го имаме со сето она што го направија во рамки на економијата, дека ќе ни донесе 1000 евра просечна плата, а Пендаровски ке не однесе во Европската Унија. Повторно приказката на, на големите лаги. Европската Унија во која што не внесуваат три децени. Така, ајде да, ајде, ајде да започнеме да. Од, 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 фрлањето лопати на темелите на Next Go, како беше Next Go, во, во во да. која што имаше најавено дека ќе користи државна помош. Не само таа, ја ќе ги подсетиме граѓаните. Еден куб беа најавени странски инвестиции, беше најавен Facebook, беше најавен Google, Google беше најавени филмски студија на Џон Малкович беа најавени фирми, компанији за и беа најавени најразлични странски инвестиции кои што ќе стигнале во Македонија. Што се случи во Меѓура? Македонија е најниска по бројот на странски директни инвестиции споредено со земите во, во регионот. Најниска, тие се фалат со абсолютни бројки кои што се делот а, реинвестиции, меѓутоа кога сме веќе ка анкетите, има нешто што се нарекува совет на странски инвеститори. Советот на странски инвеститори е составен од 130 компании кои што се дел од странските инвеститори во Македонија кои што претставуваат 20 држави на прашањето дали денеска повторно би инвестирале во Македонија доколку пак ви се даде шанса, само 43% одговориле потврдно. Значи, ако зборуваме за мнозинството, мнозинството од странските инвеститори кои што ви се овде кои ќе ги прашате дали повторно би инвестирале тие ви даваат одговор само 43% дека повторно би инвестирале, останатите не. Тоа ви кажува во каква насока се води државата. Ако го прашате Ковачевски, тие се фалат со а, номиналниот раст на платите, номинале, некога ги изразуваме работите во бројки, чинео 10, 20, 30, 40 денари. Номиналниот раст во платите За да добиете дали на вистина ви порасна плата, да треба да го споредите со цената на продуктите, со трошокот кој што го имате и тоа се нарекува реален раст на платите. Прашањето е дали во Македонија има реален раст на платите. Затоа што ако ги погледнете циклусите од 2006 до 2016, за колку пораснала просечната плата, и ако го погледнете циклусот од 2016 до сега, порасна минимална плата е скоро речи си ист 0,5 до 0,6% на, на годишно. Доаѓа растот. Меѓутоа, во периодот од 2016 до 2024, особено последните две години, имаме драматично зголемување на инфлацијата и на трошоците, особено на поскапување на прехрамените продукти. А од друга страна, ако го погледнете, ако го погледнете структурата на трошоци кои што се троши, за жал, кај нас, затоа што сме сиромашна земја, најголем дел од примањата се трошат за енергенци и за за храна. Ние не трошиме на, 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 луксус. на луксус. и, да. и на, и на Се троши на храна и се троши на, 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 на енергенција токму храната кај нас имаше најголем пораст на, инфлацијата. За жал, номиналниот раст на платата е едноставно израмнување со, со инфлацијата. Така да, кога Ковачевски ќе ви каже дека ќе добиете просечна плата, дека просечната плата ќе стигне 1000 евра, тоа или не ви значи ништо, или се запрашувате колку ќе чинат основните продукти тогаш. Тој. Или не ти значи ништо затоа што голем дел од граѓаните и денеска земаат под просечната плата, па кога ќе случна дека просечната плата е 40.000, се запрашуваат да. зошто тие подпаѓаат во дел кој што е и не познаваат под... никого или еден среклија што зима 40.000 да, и се чудат како. И затоа како... не му значи да. ништо, пода или под ако се замисли, ке рече, ако сега се овие цени, колку ќе ме чини лебот, колку ке ме чини маслото, колку ке ме основните продукти, ако платата е 1000 евра. Тоа не се прашање со кој што треба да се занимаваат луѓето. Затоа што кога крадат, а, ќе кажеме власта ги краде граѓаните, ние мислиме дека кога власта ги краде граѓаните, таа краде од најсиромашните. Зошто? Затоа што оние што се богати можат да си дозволат да платат и приватно здравство, тие можат да си дозволат и повисоки цени, можат да си дозволат да се откажат од одредени добра затоа што уживале во одреден mm -hmm. луксус, ама кога вие сте кога припаѓате на маргините, тогаш сте зависни од јавното здравство, тогаш сте зависни од јавното образование, а видовме дека ниту имаме здравство, ниту имаме образование затоа што ни поминуваат годините и учебници добиваат или во второто полугодие или на крајот на на година или воопшто не ги Преку не ги добиваат ден денас учат моите деца дел од предметите што е страшно мислам срамот спомнат дел од хаосот за жал рече че да. е е една, една работа Фейсбук има одредени правила дека вие не смеете да ги користите тие социјални мрежи ако немате не знам 14 или 16 години Кај нас децата так. уште во прво одделение добиваат свој месенџер групи затоа што на тој начин единствено тие можат да да комуницираат. И од друга страна ние ке, ќе зборуваме за, за ке, ке, зборуваме за нивниот а, психички развој кога вие во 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 училиштата заради недостаток на материјали, не да така, да ги, така. ги терате да, да, да. да, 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 да ги користат. Лоцираше дел од проблемите, ги знаеме сите повеќето не постои ресор кој што не е во хаос. Во превод, ке наследите бидејќи промените се неминовни, многу, многу жешки костени. Со што прво ке се фатите еве? Дали веќе предпоставувам изборувате за тоа, но зборуваме за хаос во економијата, хаос во образованието, хаос во здравството што е многу страшно болно, хаос во земјоделието, нема сектор кој што не е во тотален хаос нешто што ќе ви остане како мирас од ова седумгодишна авантура на сегашните политиканти. Да, ке мора да има мултисистемски пристап, затоа што е, започнахме од образованието, може би, ако правите некоја градација, некој би рекол дека поважна е економијата или поважни се основните човекови слободи и права и така натаму. Меѓутоа, една година изгубена во образование, okay. никош не може да биде надокнаден. Ако вашето дете учебната 24-та, -25 25-та, прв пат станува прво оделенец, на вас Вие најважно образованието. Ако за прв пат се запишува во средно образование, на вас вие најважно а, средното образование да имат учебници, пример, дали е гимназиско, дали е средностручно и, и така натаму. Ако, а, не дай Боже, имате некој здравствен предизвик во оваа година, на вас ќе биде најважно здравството и, и сите други прашања ќе бидат маргинализирани. Затоа мораме да изградиме мултисистемски а uh, пристап каде што секој ќе се грижи во доменот во кој што uh, во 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 кој што настапува, еден пример кој што uh, мора да се Панче Тошковски, даде пример како се настапува, како одговорно се настапува, а uh, ги прекина оние би рекол манипулации кои што власта долго време ги ширеше, па ќе може, па нема да може, па ќе ќе важи, нема да важи, се доведуваа граѓаните во заблуда, еден проактивен пристап ќе ве подсетам, кој што резултираше со три предлози во собрание, се смени изборниот закон, се смени законот за за безбедност во сообраќајот, со што се продолжи важноста на возачките дозволи на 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 сообраќајните листи за жал не помина законот за за патни исправи кој што ќе ни купеше барем уште малку време да не го рушиме тана, да, да, да да него рушиме да, достоинството не се, и од друга страна нивните аргументи кога одиме да. по телевизија за жал и ние се фрустрираме да. не може можеме да се да се надзборуваме а, со нив од тоа дека некој друг технички министр бил виновен што е апсолутен нонсенс до тоа дека би биле вратени ќе ве потсет Македонија е земја членка на Обединетите нации, независна, суверена држава и никој не може заради тој на статус членка на Обединетите нации, независна и суверена држава, никој не може така да поништува наши патни исправи како Самите тоа што ни го Мил, нашите... нашата власт па другите така земји не пуштат нашата власт како тоа владени, што го претставуваат политиканти во потоа... така, така и потоа гледаме коментари читаме коментари од обични граѓани да меѓутоа постои опасност да не вратат на, на некоја граница со што сами си го преиспитуваме основното так. наше право како држава кога сте независна суверена држава членка така. на на ниту од надвор, ниту од внатре, смее да ги преиспитува вашите одлуки, односно тоа сека независност на на јавната власт, суперматија на на јавната власт само издавачот може да ги да ги поништува. И тие не се осудија а, тоа да го направат, не знам. Не знам од кои причини зборуваат за договорот, Не сме виделе а, ниту председателот, нити премиерот да отворат прашање за тоа што па не се почитува од грчка страна на договорот, е, влезете во Грција и видите. ни табли кои што не се ако се толку принципијални, сакаат да се почитуваат, да се почитуваат, не нека реагираат барем и, и, на таа работа. Од друга страна, кај нас се кршат основните човекови а, слободи, слободи и права и се користат најразлични начини на спинување, да. тоа дека не биле сигурни што ќе се случи на некој граничен премин. Проблемите кои што произлегуваат од овде се решаваат овде. Така. Да, успеа да не блокираат Ковачевски и Талат Джафери во превод. Значи ќе се обидете да ставите крај но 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 муавет кој што за жал е реалност. Македонија е прекрасно место за живење, се дека не треба да отидеш на лекар, да отидеш во полиција, да отидеш на суд, да отидеш каде било за јавна администрација нешто завршиш така. Апсолутно ќе се стави крај. Изборувавме овде. Време е да се стави крај на политичката припадност, политички етикети, етничка припадност, како критериуми за да а, напретувате. Се знае кои си компетенциите, утврдени се. Поседувате компетенции, повелете, работете. Така. Ти благодарам што беше мој бастин. Благодарам на поканата. Ми беше чест. Исто. Ви благодарам и вам што бевте со нас. Да сте не живи и здрави, секако, се како чувајте се. Многу.